Ново парково уредување по неколку децении игнорирање добива штипската населба Сењак. Екипи на јавното претпријатие ИСАР денеска започнаа со уредување на местото. На овој дел ќе има справи за вежбање, значи за најмалите реквизити нови ќе поставиме. Исто така предвидени се за постарите летниковци да се постават за одмор, како и шаховска табла, исто така за спорт и рекреација. Динамиката на активности предвидува градежните работи да бидат завршени во рок не подолг од еден месец. Во следните две недели ќе поставиме, значи, одвод, довод, екипите на водовод и канализација. Исто така градежната група ќе започне со поставување на бекатон плочки, така да временските услови како што дозволуваат, се надевам дека во рок од еден месец ќе бидат завршени активностите за на крајот паркови и зеленило да можат хортикултурно да го уредат просторот. Хортикултурното уредување на просторот ќе зависи од вегетативниот циклус и временските услови. Хортикултурно ќе почнеме, вероватно, ако не успееме пред Нова година, после Нова година, со нови садници, со нови дрва, оплеменето со цвеќе, така да ова што го гледате позади нас ќе биде веќе минато. Претходно на ова место беа отстранети повеќегодишни тополи кои беа закана за безбедноста на граѓаните и нивниот имот.